Зборуваме на тема култура, модерен танц без граници. На мое огромно задоволство, гостин во нашата емисија кореографот Игор Киров. Добар ден, добре ни дојдовте во емисијата и добре ни дојдовте во Македонија. Добар ден, поздрав до сите гледачи на Македонската телевизија и драго ми е да сум за прв пат гост во ова студио, во вашата емисија. И поздрав до сите гледачи кои што не гледаат, нели, од Штип преку Скопје до Охрид. Се надам дека се чувствуваш пријатно? Да. Види, Македонска телевизија ми е секогаш била на мене, мислам, моите почетоци се тука. Значи, кога ќе баш, секогаш кога ќе влезам во телевизија, барем долните студии, големите студии, за времето кога игра беше. Снимања, снимања од ТВ постери, баш вчера коментирав, баш вчера на Собранискиот канал налетав на некои ствари кои сум бил мал. Од Водени лудори до Бушев, не, како беше ова, Крстозбор, до новогодишни програми и така натаму. Значи, немаше емисија каде што во тоа време Ревис не беше застапен внатре. Така да ми беше некако, кога се снима, на времето кога се снима емисии, со денови бевме у... Да, секогаш со богата и убава програма. Така ќе продолжиме во наредниот период. Ова беше период за вас со набиена агенда, ама публиката имаше вистински во што да ужива. Четири балетски премиери за 4 месеци. Да. Па, еве, вака, после короната, да бидам искрен, и многу ми е драго што стварите повторно се отворија, значи, од претходниот јуни па се до ден денеска, успеав да остварам доста од моите ангажмани, од моите иновации, креации, да ги покажам на дело, што во Германија, што во Русија, што во Узбекистан, што во Србија, Хрватска и така натаму. Така да, овој период, последниот период беше како дел од се претходно кое што доаѓаше пред мене, почнувајќи од, ајде, од последното, што кажам, од Драги мој лажлевец или Лажго, како е на македонски, во продукција на Balkan Dance, 10 години од нашето постоење во Белград, во Студентскиот културен центар. Претходно следуваше премиерата во Јереван, претходно следуваше премиерата во престижниот Болшој и претходно на 17 јуни беше изведена премиерата Поема во Белградско народно позориште во склопот на 100 години од постоењето на Белградскиот балет, каде што тројца кореографи, јас од Македонија, Маша Колар од Србија и Милош Исиловиќ од Србија, ја добивме честа на јубилеен начин, како тај белградски балет не бил не само белградски, но на времето кога остана тоа била Југославија, и да ни дадат можност или да не поканат да направиме едно ново видување на три стари српски балети или југословенски балети, како год и да е. Јас успеав заедно со мојата асистентка да ја поставиме представата Поема, која што официјално, која што била поставена 15 мај 46-та, а музиката за мојата представа била напишана 41-ва. Така да дадов едно ново видување, едно апстрактно видување на тоа што за мене е поема во денешно време и како ние, како играчи, и затоа што беше работено јубилејско концерто, ја гледаме таа поема на еден начин. Ми беше драго што успеав да бидам дел од баш тој 100-годишен програм на, како се вика, на српско, на Народно позориште у Белград, за да веќе потоа се упатам кон, за мене, барем за сега, хајлајт, Болшој балетот во Москва, каде што успеав да направам дует во склопот на Гала вечерта, каде што беше снимено од страна на Руската телевизија, нели, Руска телевизија има, како што има Мецо, како што има Арте, канали за култура, така и си имаат канал Култура, каде што програма се снима и потоа се иде директно на нивниот културен канал. Еден дует кој што за мене значеше многу. Прво ми значеше многу да бидам поканет од страна на Болшој. И со тоа бев, и со тоа сум, уствари, првиот македонец, македонски кореограф, уствари, кој што успеал да направи и да искреира нешто за таа престижна куќа, како што на исти начин бев и првиот македонец кој што успеал да направи нешто како во кореографска смисла во Народно позориште во Белград. Болшој беше навистина искуство кое што на секој... Огромна чест да се чест на кој што сите, на секој мој колега, на сите мои и посакувам, барем да влезат да видат кое чувство да се работи во една компанија, во еден театар кој што со децении функционира и екзистира. Дали ради моето име, затоа што моето име е многу, Киров, уствари, е многу руско. Светско име, ама наше. Да, светско, ама наше. Ми беше драго дека бев дел таму, четири недели поминав, го направивме дуетот, заедно со мене во истата вечер беа и светски познати кореографи Начо Дуато и Едвард Клук и уште тројца руски кореографи, така да заедно ја склопивме таа гала вечер, каде што играчите со кои што работев јас, играа па де де од Жизел, од Бајадера и Кармен Суит. Потоа, по завршувањето во Русија, заминав исто пак за прв пат во Ереван, по покана на Санденс фестивалот и Арменската опера, во соработка со Арменската академија за танц, да поставам една чинка од 20 минути, каде што ја делевме вечерта со арменска кореографка. И на тај начин успеавме да ги споиме нашите два народа, две култури, каде што јас успеав на нив да и доглавам оно што за мене или што е, како они го нарекуваат, the European style of modern dance. А една добра фузија, еден добар начин на функционирање, да ги споиме нашите културни разлики, кои што сфатев дека, додека бев таму, дека се многу слични, де факто. Така одлично функционира и проектот Балкан Денс, кој споменавте вие на почетокот, 10 години. Меѓутоа, после 9 години вие се вративте на сцена. Докажавте дека годините не се пречка, не, кога имате огромно искуство, кога човек може да го даде најдоброто буквално од себе. Па да, вака, ми беше драго, морам да признам дека ми беше драго да се вратам на сцена. Посебно драго ми беше затоа што бев на сцена со луѓе кои што ги ценам и ги сакам. Тоа е мојата асистентка и кореограф кој што работи со мене, Мојца Мајца на Словенија, и кореографот од Србија Александар Саша Илич, кој што де факто ние сме и основачите на Балкан Денс проектот. 2013 јас и Мојца започнавме, 2015 Саша ни се придружи и на некој начин рековме, окей, славиме 10 години, зошто ние кој што го имаме основното, кој што цело време се бориме да тај Балкан Денс ја добие таа слава конкретно на балкански, во регионот кај што живееме, да не се вратиме со еден добар концепт. И сите ние тројца се одржуваме во форма, функционираме, јас не играм, Мојца единствено кој што игра, ја и Сале не играме повеќе, јас сум де факто ветеран, јас престанав пред 9 години, Саша 2020 играше последен пат, така да он ајде да некако и може, а Мојца и ден денеска игра, така да ми беше драго да се вратам на таа сцена со еден добар концепт, кој што беше режиран од страна на Љубиша Ристич, познат српски, југословенски, а југословенски режисер. Представата за мое големо задоволство помина супер, сите беа воодушевени, беше одреден број на луѓе кои што ќе влезат во Студентскиот културен центар, во големата дворана и едноставно ми беше стварно драго да бидам, да ја осетам публиката на друг начин. Не дека ми фалеше таа публика, не толку, затоа што кога завршив, ја веќе при крајот на мојата кариера знаев дека тука некаде е крајот, а сите овие години ме исполнуваше начинот на кој што јас ги правев моите кореографии. Значи, мојот сценски настап се замени со мојата кореографска постановка. Така да, на некој начин не ми фалеше ни таа публика, која што сега сфатив дека, окей, why not? It's nice to be back on stage again. Да. Знаете да кажете дека танчерот не треба да биде само класичен играч. Гледате ли во некој од младите, го гледате ли идниот Игор Киров? Има ли некој наследник? Можеби сме сконцентрирани и секогаш тука ми се случува се во главниот град. Меѓутоа, нудиме ли ние како земја добра школа за идните танчери? Вака, постојат млади талент, млади танчери. Еден веќе е заминат, двајца уствари, едниот е во Америка, другиот е во Германија. Баш сега кога спомна, не е се во Скопје, помладиот Бојан, кој што доаѓа од Штип, нели, мој сограѓанин, веќе функционира и добро се котира на германската модерна танцова сцена, зашто ми е драго дека успеа. Наистина, некако ја делиме таа наша иста судбина, доаѓаме од помало место, недоволно разбирање од страна на родителите, во кој правец да се движи, кај да идеш, така да, да, талент има, потенцијал има, школото се труди во склопот на нивните можности да пружи најдобро што може да се пружи. А дали се потребни реформи? Да, се потребни реформи. Дали се потребни чекор напред да можеме финансиски да донесеме подобри кореографи кои што ќе работат со, или педагози кои што може да работат, затоа што и тие што веќе постојат во школата се доволно добро, но секогаш кога еден танчер ќе има variety на различни стилови на танц, на игра се секогаш надградба како еден танчер. Да се навратам на прашањето дали еден танчер треба да биде, како беше, дали биде класичен играч. Зависи, секој си има право да си се одреди на своето. Мене лично, ако ме прашаш, ја мислам дека секој играч треба да биде versatile, да може да се уклопи и во класиката, и во модерното, и во современиот, и без разлика дали си поткован како класичар, сепак кога ќе видиме на танцова компанија, како што е Опера да Пари, Болшој или Цирих балет или Лондон, сите од нив имаат не само класичен репертоар, него и современ, модерен. Што значи дека тие играчи треба да се склони да бидат, да се прешалтаат од еден ден во друг ден. Многу накусо, само за крај. Остана ли нешто неоткриено, недопрено, неостварено? Каде сте во иднина? Здравје, Боже, сѐ уште сум млад, мислам, млад сум уште, што се однесува до кореографирањето. Во најдобра форма. Да, фала, во кореографирањето и затоа што не само што се бавам со кореографија, него и со педагогија. Така да, секогаш кога сум измеѓу продукции, се трудам моето знаење да го пренесам на идните и млади генерации, така да, здравје Боже, веќе следната недела почнувам на Академијата за модерен танц во Љубљана на едномесечно предавање. Оттаму се префрлам во Белград, каде што на 24 и 25, заедно со престижните компании Мариински, Јакобсон и Михајловски, ќе се изведе мојата представа Поема во Белградско народно позориште и оттаму ја започнувам веќе новата премиера во Српско народно во Нови Сад, за да веќе, со кој што премиерата закажана 16 ноември, крај на ноември планирам да пак да идам за Белорусија, декември ми е планиран во Македонија, доколку биде сѐ како што треба, заедно со Академијата за танц и Средното музичко балетско училиште. Јануар сум пак во Јереван, февруар сум оф, март сум пак во Љубљана. Многу проекти до крајот на годината. До крај на сезоната, уште една голема продукција која што треба да се деси во Германија. Благодарам многу на одвоеното време. Ми беше навистина задоволство. Секогаш е чест да си гостин во нашата емисија, во нашата земја. Се гледаме во некоја наредна прилика. Благодарам на поканата и да ги поздравам сите гледачи уште еднаш на Македонска телевизија. Благодарам уште еднаш.